Малешевията и пиянец се включава во борбата против насилството во училиштата преку спортот, но и во борбата против светската епидемија на неактивност. Како дел од проектот Спорт за сите, преку Еразмус Плюс програмата на Европската унија, координиран од Бугарската федерација за деца лишени од родителска грижа и невладината Балканија, во Пехчево и Берово се говореше за спортот како алатка значајна за подигање на јавната свест во сите општествени структури. Сакаме да го доближиме спортот до сите структури, од најниско ниво на од деца од градинка до возрастни пензионери, да активно се бават со спортот, бидејќи придобивките и ефектите од активното бавење со спортот се големи. Придобивките од спортот носат и економски бенефит, бидејќи спортот оди рака под рака со развој на туризмот. Избравме овој регион на Малешевијата со најдобри, според нас, најдобри предиспозиции или природни потенцијали и сакаме да иницираме посериозна соработка на тема на спортот на сите структури, од невладен сектор, бизнис секторот, локалната самоуправа. Паметните партнерства во спортот се вредна алатка за решавање многу девијации. Гледаме можност со иницијативата за отварање на училишни клубови, кој што има таргет за до 2016 90.000 ученици, кои што представува 30% од вкупните ученици во средните и основните училишта. Тука гледаме големата можност да се вклучи и едукативниот карактер на спортот. Сме многу организации од многу различни држави. Во овој проект се вклучени многу организации и представници од многу европски држави и сакаме да опфатиме директори на градинки и на училишта, тренери, наставници, преку обуки и размена на искуства, да бидат обучени да се справат преку спортот со сите деца. И првото нешто што се акцентира е да се сопре насилството во училиштата преку спортот, бидејќи спортот е за сите нас. Проектот ќе се спроведува една година, освен во Македонија, активности ќе се спроведуваат и во Бугарија, Шпанија, Португалија, Унгарија, Романија, Грција и Турција.